Некои ќе се радуваат, но поголем број од мотоентузијастите ќе бидат разочарани. MV Agusta станува дел од семејството на КТМ. Дека постојат планови за тоа не беше тајна, но јавноста знаеше дека тоа ќе се случи дури во 2026 година. Но ете, веќе сега матичната компанија на КТМ стана мнозински сопственик на славната италијанска марка. Според стратегијата, меѓусебната соработка ќе биде продлабочена, а австриско-индискиот конгломерат ќе ја презеде целата грижа за технолошкиот развој. Желба е производството во погоните во Варезе да се издигне на ниво над 10.000 мотоцикли годишно, што подразбира нивна модернизација. Директорите на MV Agusta веќе се заменети, со што интеграцијата на италијанската марка во групата КТМ и официјално е започната. Дали ќе биде задржано нешто од уникатните карактеристики по кои моторциклите на MV Agusta се познати и ценети, засега не е познато.